На одлука на Министерството за здравство на Република Македонија во соработка со Центарот за јавно здравје, од денеска започна да работи советувалиште за одвикнување од пушење на цигари како најголеми предизвикувачи на посериозни болести. Ова е со цел да се намали бројката на пушачите. Вакво советувалиште од денес започнаа со работа во сите градови во државата. Поради тоа што малигните заболувања на белите дробови се една од водечките дијагнози помеѓу сите дијагнози на заболувања на од малигноми, Министерство за здравство, по направената анализа во изминатите години, реши и оформи советувалишта за одвикнување од пушење, затоа што пушењето е една од почестите причини за малигноми на бели дробови и многу други заболувања, како кардиоваскуларни заболувања, инсулти и слично. Значи, советувалиштата се формирани на ниво на цела држава и во Кочани исто така, во склоп на тој проект е формирано советувалиште за одвикнување од пушење, кое што започнува со работа од денес. Во првата група, која што беше направена и советувањето беше спроведено од 14 часот, учествуваа здравствени работници, како пример, дека може да се пристапи кон одвикнување од пушење, и меѓутоа советувалиштето ќе продолжи со работа секој вторник и четврток од 13 до 15 часот и сите заинтересирани граѓани кои што сакаат да пристапат кон одвикнување од пушење може да побарат стручна помош од нашиот тим кој што е воден од страна на доктор и сестра и кои што секако ќе им помогнат во одвикнувањето од пушење. Советувалиштето ќе биде отворено секој вторник и четврток во просториите на Центарот за јавно здравје и ќе биде отворено за сите заинтересирани граѓани кои имаат желба да се откажат од цигарите. Проектот на Министерството за здравство е за големо поздравување, бидејќи со посетата на советувалиштето се очекува многу граѓани да се откажат од лошата навика која е предизвикувач на посериозни боли.